Здраво, ово е 62-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитарен краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа, која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертуар е The Man Who Killed Don Quixote на Терри Гилиам, во кој станува збор за Тоби, глумен од Адам Драйвер, кој е циничен режисер на рекламни спотови кој се вовлекува во светот на илузии на шпанскиот кондураџија, кој глуми во неговиот студентски филм и смета дека е вистинскиот Дон Кихот. Гилиам ја фрла својата филмска магија уште од првата сцена во која Дон Кихот и Санчо Панса јаваат на брдото на филмското платно на метафилмот, односно филмот во филм. Режисерот е соочен со реперкусии на филм кој го снимил во идеалистичката младост, чиишто неспокој и фрустрација раѓа потрага по автентичност. Животите на жителите на селото, кај што се снима филмот, се менуваат, снесувајќи последици од снимањето на филмот на нивна кожа. Наплив на слободоумни идеи за постојањето на свет надвор од селото се вседуваат кај селаните, кои почнуваат да ги подхрануваат нивните стремежи и соништа, асоцирајќи на премисата која Денис Хопер ни ја презентираше во одличниот The Last Movie од 1971 година низ локалното население во Перу. Како што етапно се одмотува над реалната херојска авантура, така режисерот Тоби се преобразува од капиталистички златољубец Санчо Панса, обземен со профаното, во продуховен и полуден Дон Кихот. Денешницата е преплавена од луѓе кои се стремат да бидат Санчо, а ретко кои се жртвува да ги поседува мерилата и дострелите на Дон Кихот. Рече си секој режисер е изложен на клетвата на Кихот затоа што ќе мора да се бори со ветерници за да ги зачува идеалите и интегритетите на делата. Терри Гилиам најдобро демонстрираше дека реалноста ја гледа низ Кихотови очи и рицарска упорност. Впрочем, секоја индивидуа која поседува повисок вредностен систем ќе биде оквалификувано како луда од страна на мнозинството на корумпирани души со материалистички аспирации во душевните јами. Како гледачи се нурнуваме во мистеријата преку пиратската копија на студентскиот филм од идеалистичкото минато со помош на еден лик кој се катапултирал од проминиенција на античка драма, лик кој е запознаен со големата слика, но екзистира на незините маргини, кај што потајно влијае за незиното оформување. Маестро Гилиам не би бил шегобиецот ако не си поигра со надреални прикази на джиновски дланки и енормни глави, со останати илузорни представленија, прикажани со иронија и сарказам во хумористични сцени во кои овците символизираат арапски мудреци, карневализира забава со костими до рамнишне на маската на Црвената смрт во Гранд Гиньол манир, употребува ларпање, дозволувајќи им на суеверните да ги обвинуваат останатите дека живеат во средновековие. На моменти постмодернистички го крши четвртиот зид, коментирајќи дека не било предвидено да врне тој ден, отворајќи ги раните на продукциската агонија, потоа физички го оттурнува преводот, зачинувајќи го филмот со коментари за политика и религија, помешани со животот во средниот век, со тропите на витешкиот роман, обкружени од електрични ветерници. Маката на малиот човек секојаш била забава за елитистите, а во овој филм потребата за доминација и омаловажување е двонасочна улица, која практикуваат и бескрупулозниот богаташ кон ескорт девојката и самиот режисер кон соработниците. Гилиам во соработка со косценаристот на Fear and Loathing in Las Vegas, Тони Грисони, засадуваат неколку идеи за идеалот на артистот кој мора да биде суров, решителен, смел и упорен, да верува во себе и никогаш да не се сомнева, затоа што сомнежот во себе е токму тоа што го посакуваат луѓето кои сакаат да не успееш, потенцирајќи дека секој е писател на собствената животна приказна. Адам Драйвер е многу специфичен актер со лимитирана фацијална експресија која носи тежината на филмот на својот грб, сосема поразлично изведувајќи го ликот од планираниот Джони Деп, подпомогнато од Стелан Скарсгард, Олга Кириленко, но најголемиот херојски потфат го има Джонатан Прайс, чија што изведба на Дон Кихот е харизматична и бесценета, оживувајќи уште еден култен лик од алејата на хероина Гилиам, по некомплетираните обиди со Жан Рочефорд и Джон Харт.
Поголемиот проблем се женските ликови кои се заглавени во дихотомијата на клишеа на светица и проститутка со многу малку простор за излегување од еднодимензионалноста, прикажувајќи го дирижирачкиот третман кој го добиваат додека се во сервилните роли. Кинематографот Никола Пекорини, со кој Гилиам ја проложи соработката по The Zero Theorem, овозможува да се сними првиот дигитален филм на Гилиам со успешна употреба на аноморфни леќи кои доаѓаат до израз во прекрасните широки планови забележливи на големо платно, иако филмот е испринтан на лента. Што се однесува до црно-белиот филм во филмот со натурщици, употребени се препознатливите Гилиамови леќи со кои со години ја постигнува извитоперената перцепција на холандските тилтови. Композиторот Рок Банос од година во година станува хиперангажиран, за себе има оставена одлична апната музика за жанровски филмови, а тука употребува доста игриви и питорескни мелодии, кои финишираат со оркестрација без некоја значајна дистинкција од другите филмови на кои работа. Филмската адаптација на новелата Дон Кихот на Мигел де Сервантес од 1605 година се смета за еден од најпроколнатите филмови во историјата на кои не им е судено да бидат комплетирани, на што Гилиам во негов стил по премиерата се шегуваше дека случајно го има избришано филмот од неговиот компјутер. Тери почна да работи на филмот уште во 1989 година, збирајќи фондови на пари, до 1998 година, влезе во продукција за прв пат во 2000 година, пошто следуваа серија на предвидени и непредвидени несреќи и 8 некомплетирани продукцијски обиди, кои го пролонгираа финиширањето, за по 8 незавршени итерации подоцна и 29 години на изгубени нерви и престој во Development Hell, документиран во Lost in La Mancha и документарецот во подготовка He Dreams of Giants, го добиваме финалниот продукт, кој бил награден со 15-минутни овации и ракоплескање на Канскиот фестивал, а беше прикажен и на фестивалите во Брисел, Карлове Вари, Бусан, Фантастик Фест и нашиот Синедес, кај што го погледнав. За разлика од Орсон Велс, кој почина пред да го комплетира неговиот Дон Кихот, Гилиам успеа да го финишира филмот, кој не ја воодушеви филмската критика. Тери Гилиам има неповторливи класици во својата кариера, кои се индикатори на неговата живописна имагинација и магичен реализам, од лудориите на дружината на Монти Пајтон, преку Бразил, 12 Monkeys, Fear and Loathing in Las Vegas, Tideland, The Imaginarium of Dr. Parnassus, The Zero Theorem и многу други филмови кај што нескротливата фантазија има создадена неизбришливи филмски светови од колективното несвесно. Во неговата најнова трагикомична бурлеска за судирот помеѓу халуцинацијата и реалноста во кој секогаш има повредени, одекнува едно далечно ехо на покајување, налик неговиот The Fisher King, а за време на предолгите 132 минути се обидува да го зачини со пропратни шеговити елементи, за да го направи поподносливо екстензивното времетрајање, со повремено заглавување во собствените нелинеарни клишетизирани стапици на филмската одисеја, поради дискрепанца на изгубените и немотивирани ликови, но во овој филм има каубојци подготвени да одјаваат на изгрејсонци и заедисонци. Без разлика дали витезите ќе викаат ни или ќе се борат со ветерници, Гилиам остана доследен до неговата идеја за филмот, го сработи со чест и достоинство како прав рицар, иако е направена девијација од концептот на патувањето низ времето, кој бил присутен во драфтовите на сценариото, пропагира авторство со сите доблести и мани, на кое може да му подзавидат холивудските филмови, кои излегуваат од фотокопир, направени со консензус по финансиски алгоритм. Да се надеваме дека за наредниот филм нема да му бидат потребни 3 децении за да го реализира Гилиам, збогатувајќи го со живост, а не со умор. До тогаш ќе го имаме овој филм за сонувач и најаве. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Man Who Killed Don Quixote од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 62-то издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот, посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!